30-тина луѓе добиле кислородна подршка поради вдишување на чад. Дел од луѓето кои се вклучени во угаснењето на пожарите во Малешевијата, деновиве побарале лекарска помош. Во здравствените домови, во Берово и Делчево, на кого им била необходна кислородна подршка. Од здравствените домови Берово и Делчево информираа дека имаат 5 екипи за укажување на помош за граѓаните.